Пред нас е големиот христијански празник Велигден, денот на Христовото воскресение. Велигденската радост е најголемата и најсветлата радост на верниците. Во овие убави денови на празнување, граѓаните посакуваат пред се многу здравје за себе и за своите семејства, среќа и берикет. Кај нив исто така присутна е желбата и за што побрзо надминување на пандемијата. Здравје, другото сѐ по ред ќе дојде. Тоа ни е најбитно сега. Празниците све најдобро посакуваме на граѓаните, да биде мир, благосостојба и така натаму. Со Господ напред да можеме да го пребродиме оваа пандемија и така натаму. Што посакувате за себе и за своето семејство? Само здравје, да се чуваме, да се пазат сите и ние да се пазиме. Како кој? Дома ќе го прославиме. Што посакувате за себе, за своето семејство? Сѐ најубаво. Као прво здравје. Тоа. Сѐ најубаво. Еве, втора година по ред во пандемија ќе се прослават претстојниве празници. Кој е вашиот коментар за тоа? Што коментар? Нема коментар. Тоа е, значи, па речем, Божја волја сега. Валјда е Божја волја, не е од човека направено. Ова, тоа е тоа сега. Ќе пројде. Што посакуваш за себе, за своето семејство, за Е, па здравје, љубов и среќа сакам. Тоа. Еве, втора година по ред се прославува празникот во пандемија. Што ќе кажеш за тоа? Е, па лошо, гледам што побргу да пројде ова више, да се ослободат мерките, да не носимо маски, тешко е, вруќина иде, кај што гледате, не е више во редов. Катастрофа. Веста за Христовото воскресение православните верници ќе ја дочекаат вечерва на полноќ.